Наместо по закон, СДСМ вработува по свое. Обвинија денес на пресконференција од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, алудирајки на конкурсот за вработување на наставници и стручни соработници во основните и средни училишта во Штип. Во декември 2019 година основните и средните училишта во Штип и регионот распишаа јавни огласи за пополнување на испразните места со наставници на определено време до 31.8.2020 година. Оно што е логично, а во случајот и јасно утврдено со закон, не се почитува од страна на некој од директорите на училиштата. Во Штип, па и пошироко. Имено, истите изборот го прават врз основа на лично убедување и партиска припадност, која е сосема спротивна од закон. Ги повикуваме Државниот просветен инспекторат да ја продолжи со постапката и да покрене соодветни прекршушни пријави за непочитување на законските одредби. Помина времето на вработување преку партиски штабови. Сега се вработува по закон, а ако има сознание за барем еден незаконски ангажман, ВМРО да пријави. Возвратија од Општина Штип. Точно, во основните и во средните училишта се распишаа јавни огласи и се пријавуваат кандидати кои ги исполнуваат условите за вработување и истите се избрани во согласност со членовите 10 и членовите 12 од Законот за наставници и стручни соработници. Доколку ВМРО смета дека е прекршен законот, точно нека посочи каде и како, а не да се даваат паушални и неточни информации во јавноста. Ги охрабрувам слободно да се упатат во Државниот просветен инспекторат и нека утврдат каде, како и по кој член е прекршен законот.